Фудбалскиот клуб Малеш активно се подготвува за сезоната која следува. Пред овој клуб во наредниот месец се големи предизвици во делот на подготовките. Па ние у септември почнуваме у четврта лига, општинска лига, тоа такмичиме се у Кочани, таму сме регистрирани, така да целта ни е да влеземе у трета лига, па втора лига, прва лига и така. Покрај посагувањето за влез во трета или пак втора лига, овој клуб има и други пошироки планови. На нас ни беше битно да промовираме Малешевијата и Истоко, дека доста има заостанати уназад години инвестиција у спорт. Не битно дали е кошарка, дали е фудбал, дали е ракомет, од било кој спорт. Значи, ние имаме недостаток на иницијатива за промоција преку спорт. Активните подготовки до сегашните надпревари на Малеш му помогнаа да ги совлада сите своји грешки. Сите сме посветени и сме сконцентрирани да работиме на нашите грешки, да ги подобриме и се надеваме дека сега во четврта лига тоа ќе биде многу подобро. Сите деца кои тренираат во оваа екипа имаат една многу голема желба и мотив за работа и мислам дека до година секако ќе влеземе во трета лига. Инаку фудбалскиот клуб Малеш постои од 1919 година. Сите генерации кои биле членови на овој клуб надпреварите ги одигрувале на спортскиот стадион во Берово.